Големите знамења и арбулите се надлежност на владата на Република Македонија. За тоа што е надлежно град Скопје се оние помалите знамења кои што се поставуваат по самите улици. За тоа има план градот секоја година. Обично се ставаат во денови кога се празници државни и кога е ден на ослободувањето на Скопје. Исто така има и некои други прилики кои се поставуваат истите тие мали знамења, тоа во случај да дојде некои странски дипломати и така натака. Иначе овие знамења се ставаат во главните улици и во булеварите на град Скопје.